Законот за трговија на зелените пазари ќе почне да се применува од 1 јануари 2019 година, но можно е да се донесат измени во многу скоро време ако се констатираат како било какви недоследности или ако се потврдат укажувањата на пазарџиите кои бараат негово одложување, рече денеска министерот за економија Крешник Бектеши. Тој најави дека оваа недела ќе има средба со Комората на пазарџии за да поразговара околу нивните забелешки и предлози што ги добил дури вчера. Измени на законот се можни, но прекратко е времето да се реагира веднаш, односно до 1 јануари. Само две недели не се доволни за какви било интервенции. Комората на пазарџиите, која излезе со нови барања, е основана кон крајот на април 2018 година, но ние ги добивме нивните предлози и во текот на оваа недела ќе седнеме, ќе разговараме детално, ќе ги анализираме и зошто да не. Во кратко време може да направиме измени и дополнување на законот. Сепак мора да се има предвид дека треба да почекаме и да видиме како ќе се спроведе новиот закон. Во моментот кога ќе констатираме заедно со коморите дека има недостатоци, секако ќе направиме измени и дополнувања, објасни Бектеши. Според него, ако се согледаат какви било недостатоци од законот, особено по неговата имплементација во 2019 година, измени секако ќе бидат предложени. Комората на трговци на зелените пазари вчера побара одложување на примената на законот поради, како што укажа, ненавремено донесени подзаконски акти и немање дефинирани услови за тоа како ќе изгледа лиценцата за вршење дејност. Пензионерите и вработените нема да можат да имаат тезга со новиот закон на зелени пазари кој треба да стапи на сила за две недели. Од Стопанската комора бараат негово одлагање. Велат дека со неговата примена ќе се намали бројот на продавачи на пазарите, прометот ќе опадне за 30%, а закупите на тезгите ќе се оптоварат со нови давачки. До Министерството за економија веќе испративме и допис со пет конкретни забелешки. Уште еден проблем во законот е и воведувањето на легитимации за закуп на тезги. Пазарџиите, освен што немаат информација каде да ги добијат, велат дека таа ќе важи само за продажба на една тезга. Во земјата има околу 25.000 регистрирани пазарџии.